антикорупцијска постапува по предметот за Еуровија, а од тоа му уверуваат дека откако ќе бидат комплетирани сите информации, на јавна седница ќе ги презентираат деталите. Велат дека побарали информации од ДУИ и тврдат дека предметот нема да биде оставен без разрешница. Членовите на комисијата не ја коментираа изјавата на министерот Османи, кој кажа дека од медиумите дознал дека Еуровија е донатор на ДУИ, но побараа по ова прашање да се произнесат и другите државни институции. Се побарани информациите, се докомплетират и другите информации што ги имавме и претходно од веб страните нивни и од Државниот завод за ревизија, така да при крај предметот. Ние нема да останеме, да не одиме до крај, односно санкција да не се изрече. На ваков или онаков начин, ние ќе најдеме начин да се изречат санкциите. Да не бидам, како да речам, малициозна, но и да сгрешиме, подобро е да направиме чекор, па да видиме дали ќе има реакција. Прашањето треба да го патете до другите институции, зашто другите институции чутат. Ево конкретно да се обратите до Бирото за јавни набавки, дали има извршена претходна управна контрола или така ли како се вика тоа, и дали комисија за заштита на конкуренција и така беше прозвана. Антикорупционерите повторно се пожалија дека останатите државни институции не постапуваат по нивните иницијативи. Според нив, волја за борба против корупцијата во земјава има само во Државната комисија за спречување корупција и Државниот завод за ревизија, кои, како што велат, продуцираат иницијативи по кои потоа не се постапува. Нешто што е нотирано и во извештаите од Европската унија. Не може да бидеме незадоволни дека не се продуцираат иницијативи, но исклучиво може да бидеме незадоволни од тоа како другите институции постапуваат по овие наводи и на ДКСК и на Државниот завод за ревизија. Волја за борба против корупцијата гледам само во ДКСК. Никој друг нема волја за борба, туку сите се на хартија, сите се само демагогија и изјави. Значи треба имплементација, односно тие што се генератор на корупцијата. Дали стварно очекувате тие да се борат против корупцијата? Според извештајот од Државниот завод за ревизија, во листата донатори на ДУИ ја има и компанијата Еуровија, а податоците покажуваат дека донирале и фирмата и незините сопственици поединечно. Министерот Османи вели дека нема ништо незаконско во тендерската постапка за преадаптација на салата Борис Трајковски за конференцијата на ОПСЕ, а претходно преку соопштение до јавноста и од компанијата негираа дека има прекрашување на законот. Од јавното обвинителство пак за Канал 5 до овој момент велат дека до нив не е доставена кривична пријава, а за друг вид на одговорност надлежни се други органи.